се вклучивме активно во битка против овој договор, ние ќе мобилизиравме повеќе од 500.000 граѓани, бројка која е многу респектабилна, која ќе беше против овој договор. Сите тие граѓани ќе беа цврсто определени веќе после таа битка да го подкрепат ВМРО-ДПМНЕ во Војнина, што значи дека на наредните избори ние ќе имавме чиста победа. Тоа е она што ме задача како и референдумот тоа е она што ме задача мене како партиски член да размислувам. Но она што што ме прави од друга страна комотен во поглед на државноста на државата, тоа е дека и учеството со против целосно поддржува државноста, бидејќи на крајот на крајиштата е сосема легитимно и потребно е критички однос кон договорот. Значи, ние не можеме сега сите да зборуваме дека овој договор е чудо невидено и дека подобро не може да постои на светот никој не смееме да го критикуваме. Така. Договорот има многу дефекти, е компромисно решение, су многу дефекти, су многу проблеми, како таков заслужува критика, но заслужува според мене кредибилна и конструктивна критика.